5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus FM. 5 plus FM на брановите на Индекс Радио. Дами и господа, слушатели и слушателки, драги и мили, добре дојдовте на брановите на Индекс Радио. За денес ви подготвивме многу интересни содржини. Имаме една специјална гостинка и еден експерт за временска прогноза. Но за да може да почнеме, мораме прво малку да се загрееме со музиката на 5 плюс бенд. Пишувам нешто да се учи треба, се враќам дури во 5. Уморна од денот, од се што било, барам да најдам мир. Се враќам дома, гужва, гости, немам нерви за нив. Има ли забава, забава, одамна музика, музика, ќе има веселба, веселба. Društvo razonoda, razonoda. Секој ден исто, друго нема, станувам точно во 6. Пишувам нешто да се учи треба, се враќам дури во 5. Уморна од денот, од се што било, барам да најдам мир. Се враќам дома, гужва, гости, немам нерви за нив. Има ли забава, забава, одамна музика, музика, ќе има веселба, веселба. Društvo razonoda, razonoda. Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5 плюс драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати е-порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070 284 004. Биди дел од нашата 5 плюс фамилија. Prazan stan. Beža bi babi, grozan son. Nema da zaboravam koga te vidov prv pat. Ke ostaneš za mene se. Glasot me stiska, čustvувам сам. Колку ме пазиш, само јас си знам. Нема да заборавам кога те видов прв пат. Ке останеш за мене се. Но јас не сум сам. Во овој наш убав дом,
се сеќаваш ли? Душо моја, па тоа сум јас. Нема да заборавам кога те видов прв пат. Ке останеш за мене се. Но јас не сум сам во овој наш убав дом. Но јас не сум сам, само твој. Но јас не сум сам во овој наш убав дом. Но јас не сум сам, само твој. Во нашето соседство започнува нов ден. Овде секогаш прв се буди соседот Јане. Тој секое утро ја носи подлицата во дворот, но не забележува дека таа оди во соседниот двор, а не во неговиот. Напладне, малиот Стефан доцни на училиште, па одлучува да го земе велосипедот на соседот, но заборава дека треба да праша за него. Па не може така! Не можеш туку така да го пушташ куќето во дворот на соседите. Може би луѓето еве вчера се засадиле нови цвеќиња. Прашам некого дали смееш да го земаш велосипедот? Ти можеш да го позаемиш велосипедот од соседот, ама прво треба да го прашаш. Правилата постојат за да ги заштитат нашите права. Правата важат за сите на ист начин. Кога ги почитуваме правилата, има ред. За да ни биде добро на сите, треба да ги почитуваме правилата подеднакво. Тогаш ќе ни биде уште подобро. Имаме права, но и мали обврски. Тие важат за сите, да ги исполниме и ке сме посилни. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Право мое е да играм со сите мои другари, но обврска број 1 да носам петки големи. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Природата е наша грижа, никој нема да ја уништи. Зошто обврска е да ја чуваме, да би
igra pesna, obrskata je lesna, imam pravo da pevam na glas. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обрската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обрската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обрската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. 5+, временска прогноза. Драги слушатели, денес ја имате честа временската прогноза да ја слушнете од Илина, мојот експерт за времето, и од мене, вашата Еко Марија. За следната седмица одлучивме да не ги прашуваме тетките од Хидрометеоролошкиот завод какво ќе биде времето, туку да ги следиме животните, инсектите и бубачките и според тоа да откриеме што не очекува нам дента. Илина, ти можеш да почнеш со пчелките. Ако пчелите и пепелутките одлетат до светот, тогаш може да се очекува поголема временска промена. Народната поговорка исто така вели дека ако тие не се на нивното вообичаено место, тогаш нешто ќе се случи. А во Америка, најпопуларното животно за предвидување на времето се верува дека е мрмотот. Ако мрмотот си ја види својата сенка, тоа значи дека уште 6 недели ќе биде зима. А ако не си ја види, тогаш пролета може да започне. Ајде сега раскажи ни нешто за овците. Ако овците заедно се движат и затечуваат едни со други, се верува дека може да се очекува бура. Да, а жабите? Ако жабите крекаат погласно и подолго, тогаш времето ќе биде лошо. А за птиците ќе ни кажеш нешто, Илинче? Ако птиците летат ниско, ќе има лошо време, а дотолку тие летат високо, времето ќе биде убаво. Кога тие летат многу близко од земјата, тогаш ќе има бура. Токму така. А ако мувите пецкаат или гризат, тогаш ќе врне. А ако кравите стануваат нервозни и немирни и почнуваат да мафтаат со опашките, тогаш се очекува лошо време. Исто така, ако кравите лезат на земјата, се очекува лошо време. А бубамарите? Ако се движат во рој, тогаш времето ќе биде топло. Може да дознаеш колкава е температурата ако слушаш и ако броиш колку пати штурецот цвркоти во период од 25 секунди. Па тоа го поделиш со 3 и додадеш 4. Ако црните и црвените мравки градат по големи купчиња земја, тогаш се очекува лошо време. Токму така. Ето утро рано насред густа шума мечок испи меден сок. Ја викна утка Роза и почнаа да играат рок. Ете ги сега дојдоа и други, дружина во реда 2. Со мечокот сите да играат гласа за. Шума е чима пам-пам. Не игра никој сам. Волкот буфит играт крам. Чудна шума е знам. На печурка една буба мара игра партнер е штурец млад. А таа му се жали како иде за прв пат. Слоница и глушец се фатија под рака, си се вртат пак во круг. А како ни двајца во шума нема никој друг. Шума е чима пам-пам. Не игра никој сам. Волкот буфит играт крам. Чудна шума е знам.
соба, а Мечок игра твести рок. Сака да се напие, па си зеде меден сок. Околу е темно, некој пуши пури, а зајко труби ту-ту-ту. Сите нешто пеат, само крава прави. Шума е чима-па-па. Не игра никој сам. Волкот буфин тигарока. Чудна шума е знам. Шума е чима-па-па. Не игра никој сам. Волкот буфин тигарока. Чудна шума е знам. С е за слоганот на Европската Унија. Обединети во различностите е слоганот на Унијата. Со други зборови, почитувај ги тие околу тебе кои не зборуваат на исти јазик, јадат различна храна или изгледаат поинаку од тебе. Утрово се разбудив и кивнав гласно. Ми светна нешто силно и ми стана јасно. Веднаш готварска капа на глава ставам и чудеси разни со храна правам. Половина компир се претвори во бродче, од морково добив портокалово копче, комастило црта, планинскиот мед, млекото го снема, дури изброив до 5. Ајде деца сега пробајте и вие, зеленчукот сладки тајни крие, но вошието штом слушна се побуни и стана. Јас сум здрава храна за детство без мана. Брокула, рукола, марула со крила, грашок, цвекло, зелка, спанак дава сила, грозје, сливи, вишни, киви, а и круши, кајси и праски, среши за на уши, капата на глава, лажицата во рака, прави чудни форми, кој како сака, хамбургери, чварки, помфрити, паштети, не јадете често, тоа ќе ви штети. Брокула, рукола, марула со крила, грашок, цвекло, зелка, спанак дава сила, грозје, сливи, вишни, киви, а и круши, кајси и праски, среши за на уши. Ајде деца сега пробајте и вие, зеленчукот сладки тајни крие, но вошието штом слушна се побуни и стана. Јади здрава храна за детство без мана. Исто е како состанок беше тоа? Парламент, нешто зборува за политика, мислам. На еден другар тука што не е другарче, татко ме парламент. Сашо. Не бе, он е работа во владата. Да, во владата работи. Да, што е парламент? Тоа зграда ли? Некој ќе повика да се соберат сите во една голема соба, маса и столчиња. Сакаат некој проект да направат, а ќе им падне. И морат пак да направат уште еден, за да не им пропадне агенцијата. Он сака да не знае што е парламент, што викате. Каде што се собираат политичарите и каде што зборуваат. Зборуваат што се случувало у државите, у селото, у градот и у цела држава. Парламентот, политичари, политика, да прават вестници, да гледат, се прават там. Што прават вестници? Ајде кажи ми што прават? Вестници. Читат вестници? Не,
Не го. Туку прават вестници за другите да ги читат. Да. И така взимат пари. Друго прават. Соработуват. Ама на друг јазик се. У Охрид охридски, у Македонија македонски, у Турција турциски. Скопје на Македонија. У бугарски, у Бугарија бугарски и така понатаму. Да. Никола, дали знаеш колку високо може да скокаат скакулците? Не, вака значи. Скакулците се инсекти кои силно им се развиени задните нозе. Задните нозе им овозможуваат да скокаат високо. А постојат скакулци кои може да скокаат и 200 пати повеќе од нивната должина. На главата, која им стои надолу, имаат антени, а се хранат најчесто со растенија, а поретко со инсекти. Обично се големи од 3 до 65 мм. А има и некои видови кои може да достигнат и до 25 см. Андреј, а ти дали знаеш дека на елените им паѓаат роговите? Навистина? Како тоа? Еленот е силно шумско животно. Мажјаците се поголеми од женките и на главата имаат големи рогови. Роговите на елените им паѓаат кон крајот на февруари или во почетокот на март, а до јули почнуваат да им растат нови рогови. Влакната на еленот се куси и во лето има црвенкасто кафеава боја, а во зима влакното станува сиво кафеаво. Се хранат главно со растителна храна и најчесто пасат на шумски ливади.
е за основачите на Европската Унија. Белгија, Германија, Франција, Италија, Луксембург и Холандија се сметаат за основачи на Европската Унија. Представници на овие 6 земји на 18 април 1951 година го подпишале договорот за Европска заедница за јаглени пчели. Ова се смета за почеток на создавањето на Европската Унија. За да се направат 20 тетратки од 60 листа, потребно е да се исече едно цело дрво и да се потрошат 2000 литри вода. Затоа, собирајте ја употребената хартија. Хартијата се збира, па се рециклира. Чуваме и пазиме животната средина, охридската пастрмка и морската сардина. Нашите шуми, полиња и ливади да бидат чисти, зелени и без отпадоци. За подобро утре и еколошка средина, кај што идете слободно ќе шетам. Бидите и дел од нас и секогаш повторувај: немаме резервна планета, немаме резервна планета. Дедовци, прадедовци на сите нации, има порака до сите наши генерации.
Планетата наша да ја чуваме и пазиме, само така неа може ние да ја спасиме. За по-добро утре и еколошка средина, кај што дете слободно ке шета. Види ти дел од нас и секогаш повторува и немаме резервна планета, немаме резервна планета. За по-добро утре и еколошка средина, кај што дете слободно ке шета. Биди ти дел од нас и секогаш повторува и немаме резервна планета, немаме резервна планета. Андреј, ај раскажи на нашите пријатели како си поминавме на сајмот на книгата. Па, посетивме многу штандови. Купивме многу книги и бевме на промоција на книгата Супервештерката, Мачката и 6 волшебни колачиња на Билјана Црвенковска. Тоа е сосема неверојатна приказна за едно неверојатно девојче кое не сака да си го открие името. Едно исто толку неверојатна бела мачка, еден парк по име Зелен парк што крие многу мистерии, еден дух од таванот, еден мистериозно исчезнат поет и уште многу други чудни нешта. Плюс, внатре во книгата ќе најдете прирочник за женските што сакаат да станат супервештерки, тест каква вештерка си, супер креативни вештерски дневник и вештерска шкртанка цртанка само за вас. Супервештерката, Мачката и 6 волшебни колачиња е фантастичен роман за деца. Прв од серијалот приказни од Зелен парк, збогатен со одлични илустрации од Здравко Гиров. Книгата топло ја препорачуваме на сите, бидејќи навистина е многу интересна. Тика така, некој е со љубовна мака. Ајде дечки, одиме. Девојката со точекот. Еве ја доаѓа. Ухе. Тебе морници ме лазат само, ако се свртиш кога поминуваш со точакот. Од сите девојки на светот само ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точакот. И значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам како возиш опасно со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Пробувам да те викнам некако за да ме видиш, ама ти не се симнуваш од точакот. И сите други ми се исти, ама ти многу ми значиш, зашто ти ме поминуваш со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Колку си убава! Убава е навистина, прекрасна! И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Тика така, љубовта е мака. Тика така, нема мака. Кога мирисе на пролет, кога косите се веат, на сметките со љубов од точакот се смеат. Вози! И
Пробувам да те стигна, мама, од тебе имам само траги од гумите на точакот. И кога затварам очи упорно тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Рутина е кога нешто ќе ти кажа дека ќе направи, нема да направи, тогаш ќе им се налутиш. Рутина е кога некој ќе му се налути на некого, затоа барам например зашто гудрила, зашто го бутнал некаде, зашто го удрил по око, па после гудрил по забите, па други работи. И тоа е рутина. Рутина е нешто кога ќе се налутам, кога не ми дават на компјутер, кога не ми дават да гледам телевизија, кога не ми дават надвор. Лутина да бидат двајца луѓе скарани, лути. Ако играш нешто, некој ќе поведи, а ти ќе се налютиш. Некој другарче, например, јаде чипс, и ти го прашаш дали може да му вземеш малку, тоа ти рече не, тогаш ти си многу лут. Лутина кога некој ќе се изнервира. Лутина си. Лутина е кога некој ми се јутиш и не кеш да го погледнеш веќе влиза. Например, кога секој ден не го даваат истото во училиште. Јас сум тогаш лут. Кога ќе се налутиш, што не сакаш да биде така, што не тоа. Лутина кога ќе се налутиш, кога некој ќе те бутне и тоа ја ден ќе ти падне, нешто кога ќе носиш тешко, ќе ти падне и ќе се изнервира. Лутина е кога некој другар ќе ти каже грд споре, ќе му бидеш лут. Јас сум. Лутина е, например, кога некој ќе ти излаже и ти ќе му викаш: "Зашто ме излажа? Не ти е срам?" Сега сум налутен. Јас сум многу cool. Kom што е cool, kom што е cool, другар е cool, сакам да сум cool. Јас сум главен фраер, носам дуксе, стилот ми е познат, сите ке го дознат. Не го задевај, на победа не се надевај. Комшито го бранам, за ваков другар се ке дадам. Се ке дадам, јас го следам, од него не се делам, од него гледам. И дуксер јас му земав, јас го следам, од него не се делам, од него гледам. И дуксер јас му земав, се дружиме често на нашето место. Играме баскет, даваме кош. Сите сме cool, сите сме многу cool. Заедно сме cool, заедно сме многу cool. Другар
Другарко комшо ми решава проблеми, другарството наше нема да се смени. Другарко комшо ми решава проблеми, другарството наше нема да се смени. Идемо комшо. Јас сум cool. Cool. Јас сум cool. Јас сум многу cool. Комшо е cool. Комшо е cool. Другар е cool. Сакам да сум cool. Сите сме cool. Сите сме cool. Сите сме многу cool. Многу cool. Заедно сме cool. Заедно сме cool. Заедно сме многу cool. Многу cool. Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5+ драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати е-порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070 284 004. Биди дел од нашата 5+ фамилија. Во едно градче, во котлина збрано, во каче топло, во кебенце старо, од мајка буба, Петроније татко, се роди куче, необично ретко. Му дадоа име Брзотрчковски Петко. Бевме вкупно 5 кучиња на свет. Пони Виви Сречко, Сречко чак и Петко, кучулинки 2. Пони Виви се, Сречко, јас и Чаки, кучиња сме јаки. Фамилија кучешка, фамилија среќна сме, фамилија посреќна опет, најсреќна на свет. Чаки чуки чак преки пулипак, чаки чуки чак преки пулипак, чаки чуки чак преки пулипак, шљак, чешај, чешај. Пони лак лакира и телефонира, Виви многу чита, никогаш не скита, Сречко музицира, понекогаш фалшира, чак и гол шутира и не нервира. Ау, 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 фамилија најсмешна, фамилија откачена, фамилија посреќна од 5, најсреќна на свет. Пеки буги пак, чаки чуки чак, пеки буги пак, чаки чуки чак, пеки буги пак, чаки чуки чак, шљак, чеша, чешај. Јас сум Петко Шерет мал, многу таленти во себе сум збрал. На мама сум паметен, на тато сум брз, секогаш уреден и секаде прв. Знам и да читам, одлично пеам, јас сум екологист, ги почитувам по старите, сам си ги брзувам брвките, возам велосипедем, се така поред. Сила со фамилија растрчана, фамилија насмејана, фамилија посложна од 5, најсложна на свет. Парарарам, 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 сила со фамилија. Поголи.
епизода од 5 плюс фамилија. До која асана дојде Никола? До третата. Ти текнува дека дедо Менде дубаше на главата? Да, ама дедо Менде уште како млад вежбал многу. Епа, токму тоа сакав да ти кажам. Мора да спортуваме било што за да бидеме здрави и прави. Продолжуваме со вежбата, а вие, драги слушатели, не ја менувајте фреквенцијава. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, да свири дедо Менде наш во пензија. 220 волти кога загрмат, сите комши во двор лудуваат. Тетка Душка па има растрина стамена, коси куват и лудуваат. Визма стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Баба Севда вика, тропа на врата, а пак Менде си ја гушна бочвата. Пие вино, свири гајда, рок-н-рол со нас, вели деца денес вие сте ми спас. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Зошто треба да штедам вода? Драги деца, јас и моите пријатели се трудиме да штедиме вода. Порано трошевме многу вода. Се бањавме во када секој ден. Ги остававме чешмите да течат додека миевме садови. Еден ден, додека го миевме велосипедот, на гости дојде Калина и ни рече: Зарем не знаете дека треба да се штеди вода? Да штедам вода? Зошто? Погоди што ќе се случи ако сите трошат многу вода секој ден. Би биле многу жедни. Без вода луѓето, а и животните не можат да живеат. Тоа е страшно! А што ќе се случи ако во целата земја снема вода? Ќе нема вода за да се измиеме кога ќе се извалкаме. И некои животни ќе бидат навистина несрекни. О, не! Тоа звучи ужасно! Има многу начини да се штеди вода. Туширањето е супер и се троши помалку вода од пањањето во када. Ако ставиме цигла во казанчето, ќе користиме помалку вода кога пуштаме вода. Лесно е да ја затвориме чешмата додека миеме зоби.
Калина беше во право. Постојат толку многу начини да се штеди вода. Се мислив уште еден добар начин како да заштедам вода. Ајде да ја собираме дождовницата за да ја наводнуваме градината. А понекогаш мора да ги подсетуваме и другите луѓе да штедат вода. А користењето помалку вода значи дека ќе ја има за сите. Си купив автобус убав, таков баш каков што сакам. Се чисто и ново и мириса како сон. Еве веќе цела недела среќен си седам. Да им кажам на сите, уште вечер ке гледам. На забава ке мене во 6:39. Рокнавме музика, сите скокавме по кревет. Станав седе да сменам, некој на врата ми тропа. Комшијата од втори пола сат дремел. Се пуштале музика, било ни едно време. Реков не ме замарај и му затвори врата. Купив автобус нов, за ништо не ми е кајле. Журка ке правам, се до утре са бајле. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. За бајлето станав, ги гледам сите од зграда. Сакаат со мојот автобус да се возат. Ми се направи мерак, им реков ајде со мене. Ке ве носам на работа и ке стигнете на време. Тргнавме веднаш, почна гласно да ми зборат. Јадат, фрлаат ѓубре, ми направи алон. И тогаш ми светна, не треба вака да правам. Изгледа се лутат на сите, ке им се јавам. Ке им речам извини, вистина многу ви сгрешив. Да се поправам од утре, ете така си решив. Веќе не пуштам музика, во ни едно време. Има правила и закони за сите и за мене. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. Ме гледаат сите и многу криво им беше. И од маздата нивна да се повтори нема. Секој од нас колку дава љубов, толку и зема. Заврши, приказава и сите се смеат. Се возиме низ градов, сите радосно пеат. Разбирање и почит, сега срце ни греат. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. Јас ке направам добро за тебе, ти ке направиш добро за мене, тој ке направи добро за нас. Ова беше нашата емисија за денес. За нас беше кратка и сладка. А вие, наши верни слушатели, немојте да тажите. Секогаш може да не слушате и гледате на нашиот YouTube канал 5+ МК. Уживајте во викендот. Вежбајте повеќе. Хранете се здраво, слушајте музика и танцувајте за да ја ослободите целата ваша енергија. Чао, чао!
Италиани! Hola, Espagnol! Hello, Great Britain! И аз би рекол... Ciao, Italiani! Hola, Espagnol! Hello, Great Britain! И аз би рекол... Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Hallo, aus Deutschland! Salut de France! Neka бидат сите срекни со музика и танц. Hallo aus Deutschland! Salut de France! Neka бидат сите срекни со музика и танц. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Мархаба, Араб, на месте Индија, најважно од се е да се сакаме ти и јас. Мархаба, Араб, на месте Индија, најважно од се е да се сакаме ти и јас. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sacam како ден, Сени сериору, I love you, je t'aime. Te sacam како ден, I love you, je t'aime. Te sacam како ден, I love you, je t'aime. I love you, je t'aime. 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus FM. 5 plus FM на брановите на Индекс Радио. Радио.